Пет станари од денеска па во наредните 18 месеци ќе можат бесплатно да ги користат просториите на бизнис инкубаторот, кој денеска и официјално се пушти во употреба. Оваа институција треба да им помогне на бизнисите во нивниот раст и развој. Бизнис инкубаторот во Битола треба да даде поддршка на сестринските инкубатори во Зеница од Босна и Херцеговина, Бар од Црна Гора и Крагуевац од Србија. Сите овие се финансиски поддржани до 2010 година од холандската влада, а потоа преку закупнината на просторот, консултациите и другите видови услуги треба да се обезбеди самоодржливост на инкубаторот. Бизнис инкубаторот во овој регион, заедно со Бизнис стартап центарот, е поддржан од Министерството за надворешни работи на Холандија од 2007 до 2010 година. Очекуваме отворањето на бизнис инкубаторот во Битола да биде почетна или преокретна точка за економскиот развој во Битола и регионот. Ние се надеваме дека до 2010 бизнис стартап центарот и бизнис инкубаторот ќе станат самоодржливи до таа мера да не мора да користат грант од холандската влада. 11-те простории на бизнис инкубаторот се наоѓаат во месната заедница Велко Влаховиќ. Освен петте минатогодишни победници на натпреварот за бизнис план, најавено е користење на просториите и услугите и од други комерцијални бизниси. Целта на самиот инкубатор е токму тоа, значи младите бизниси да учат како се работи, оние со повеќе искуство да го пренесуваат своето искуство на младите бизниси и со заедничката поддршка, нели, на менаџментот на бизнис инкубаторот. Партнери на Бизнис стартап центарот се Општината Битола, Стопанската комора на Македонија, Агенцијата за поддршка на претприемништвото, како и Универзитетот Свети Климент Охридски. Веруваме дека понатаму ќе има уште посилна поддршка за проектот. Дури се надеваме дека во текот на следната година ќе обезбедиме и простор во кој што ќе може да биде решено потрајно прашањето со просторот за овој центар и веројатно и да се прошируваме. Отварањето на бизнис инкубаторот е дел од активностите на Општина Битола за одбележување на празникот на градот, 4 ноември. Даваме, според критериумите, 18 месеци тој простор да се користи бесплатно. Исто така им помагаме и во други сегменти. Паралелно со ова тече веќе следниот оглас, на кој што ќе се пријавуваат идните нови стопанственици, бизнисмени, се работи, значи, за мал, евентуално среден бизнис, каде што во овие 18 месеци, следниве 18 месеци, тие ќе се обидат да го развијат својот бизнис. Бизнис инкубаторот овозможува освен закуп на простори, советувања, презентација на саеми, користење на интернет, веб промоција на станарите, изнемување на конференциски простори и опрема, вмрежување на претприемачите и друго.